Да бидат силни и да истраат во борбата за поправедно општество. Можеби ќе помогнат на идните генерации. Нема да ги вратат своите деца никогаш, но да се надеваме подобро утре за младите. Утеха за починатите нема, но за жал гледаме дека државата го јаде животот на самите млади. Тишината кажува све. Гледаш овој народ, доволно исплашен. Би запрашал само скопјани, каде 700.000 град, погледнете само колку има. Млади луѓе го загубија својот живот. Ние сме тука да потсетиме дека граѓаните не го простуваат ова. Значи, ние денеска овој молк ќе биде исполнет со тага, но и со љутина. Од утре веќе не молчиме. До кога ние ќе чекаме овој случај да има некаква разврска? Ова е најголемата трагедија која што се случила. Многу мои врсници го изгубија својот живот и мислам дека треба да се однесуваме како таква да е ситуацијата.